Кога падна на пирина ранен Јане Сандански. Сакам да ви зборувам за еден мој близок пријател, инаку герој на Македонија, одан со сиот свој живот за нејзината слобода и автономија, а потоа и за нејзино обединување во нејзините природни и етнографски граници. Тоа е војводата Јане Сандански, царот пирински или старикот, како што го викавме ние, неговите пријатели. Истомисленик на апостолот Делчев и негов брат по идеја за македонската кауза. Ќе ви зборувам за неговите конечни часови кон вечноста. Му викам: „А бре, старик“, така го викавме. „Многу време помина од војната. Кога ќе те жениме? Да најдеме некоја арна мома и за тебе.“ „А, јок, стар ерген ќе одам, ама додека не видам на кое дередже ќе ја истераме Македонија, не се женам.“ Така низ смеја ми зборуваше, а тоа вистински го мислеше. И уште рече: „Ја знам дека нема да умрам од старост, ами од куршум, ама си велам, белки се нема родено Македонец сѐ уште кој ќе крене рака на мене. Уште и требам на Македонија.“ И така, еден ден тргна на своето последно патување. Се колнам, и самиот тој како да знаеше дека е последно. Имаше тој многу противници, неистомисленици, душмани на неговото дело и неговата девиза под која цел живот се бореше, а на крајот го даде и животот за неа: „Македонија на Македонците.“ Знаеше тој дека му спремаат нешто. Оди Сандански, оди, ама со очи и на тилот. Оди, ама како да насетува нешто. Се врти де лево, де десно, разгледува. Оди, ама не сам. Во зол час истрели се чуја во околината. Од кукавичка рака смртно падна, падна Јане кај месноста Платата. Лежи старикот смртно ранет, како лав. Страшен како непобедива ѕверка, со студен поглед вперен во небото над Пирин. Лежи, бре, како што туку венчан цар на црната земја македонска. Тоа беа последните воздишки на старикот. Тоа беше голем погреб. Гледам насобран народ, народ, мажи, жени и деца. Гледам и си велам: „Има, море, Македонија, уште деца, џанум, има. Има уште деца за јунаци.“ О Боже, о Боже, зошто сме проколнато племе?